Ако сакате да бидете чекор за сите, погледнете ја следната вест. Како што дознава вчерашни, директорката на театарот Комедија, Јелена Жугич, е назначена за председател на Скопскиот кривичен суд. Извори од судскиот совет тврдат дека изненадувачкиот трансфер нема политичка позадина, иако се предпоставува дека свое влијание врз изборот на Жугич имала желбата да се задоволи страста за даските кои живот значат, како и насмеаниот лик на екс-премиерот Груевски по неговите се позачестени посети на судските представи. Денеска дојдов во суд, но се што видов личеше многу повеќе на театар.